сум прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасенцето Пепа. Ребека зајакот. Завршува уште еден убав ден. Пепа и Џорџ си играат со нивните другарчиња Ребека и Ричард Зајак. Време за дома, мои мали зајачиња. О, ама сакаме да си поиграме уште малку, мамо. Можеби утре. Може ли Пепа и Џорџ да дојдат кај нас дома утре? Да. Ура! Зошто плаче Ричард? Се плаши да се симнува по скали. Зошто? Кај нас дома немаме скали. Молам? Нема скали? Точно така. Ќе видиш утре. Чао, чао! Чао, чао! Утро е и Пепа и Џорџ денес ќе одат на гости кај Ребека. Мама прасе може да вози, а јас ќе гледам на мапата. Дали си сигурен, тато прасе? Заталкуваме секогаш кога ти читаш од мапата. Не грижете се, нема да се изгубиме. Дали се сите подготвени? Да, мама прасе. Тогаш да одиме. Пепа и Џорџ се многу возбудени. Никогаш порано не биле дома кај Ребека зајакот. Тато, дали сме блиску? Според мапата, куќата на Ребека е на следното ритче. Не разбирам. Тука би требало да биде куќата на Ребека Зајак. Сигурно сме се изгубиле. Тука има само градина со моркови. Каде ли е куќата на Ребека Зајак? Здраво на сите! Ребека! Сакаш ли да си играме во мојата соба? Твојата соба? Но каде е твојата куќа? Пепа не може никаде да ја види куќата на Ребека. Ова ритче е нашата куќа. Тоа се нарекува дувло. Оу! Ќе ви покажам. Се гледаме подоцна. Се гледаме подоцна. Влезете. Немаме скали. Имаме тунели. Вау! Куќата на Ребека е малку поразлична од куќата на Пепа. Ова е нашата соба. Вау! Имаш кревет и прозорец и кутија за играчки, исто како и ние. Секако. Ми се допаѓа вашата куќа. Баш би сакала да сум зајак. Знам. Сакате ли да ве научам двајцата како да бидете зајачиња? Да, те молам. Прво, треба да правиш вака со носот и да правиш сквик. Вака. Сквик, свик. Сквик, сквик. Многу добро, Пепа Зајак и Џорџ Зајак. Пепа сака да биде зајак, Џорџ сака да биде зајак. Зајците сакаат моркови. Вкусно. Ням, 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 ням. Вкусно. Џорџ не сака моркови. Не сака ни да проба. О, добро. Тогаш има повеќе за нас. Ребека, што друго сакаат зајаците? Зајците сакаат да скокаат. Дојди надвор, ќе ти покажам. Ајде да скокаме. Зајаците многу сакаат скокање. Вие сте многу добри зајчиња. Време за ручек, деца! Мама и тато Зајак направиле ручек. Ребека не научи како да бидеме зајачиња. Аха, тогаш ќе уживате во ручекот. Тоа е нашето омилено јадење. Моркови. Вкусно. Вкусно. Јак. Не сака ни да проба. О, Џорџ, јас мислев дека си зајак. Зајаците сакаат да јадат моркови. Вау, Џорџ јаде моркови. Ова е нашата омилена торта. Торта од моркови. Ура! Торта од моркови. Џорџ сега е вистински зајак.